Добро, еве, само да додадам. Ова е пред се чин, акт на огромна солидарност, пријателство и прва помош од братскиот српски народ према македонскиот народ. Иницијативата е секако на претседателот Вучиќ, со кој што редовно имаме комуникација, но сакам да се заблагодарам и на нему, и на премиерката Брнабиќ, на министерот Лончар, на луѓето што работеа од Министерството за здравство на Србија со нашето Министерство за здравство сите овие денови, заради тоа што, верувајте, веројатно прв пат се случува да добиеме ваква согласност од Pfizer, која што веројатно ќе значи и многу помош на секаде во светот преку вакви акти на солидарност. Ова е секако првата пратка, овие денови ќе стигнат и останатите количини до 8000 вакцини и е многу важно што првите вакцини во нашата земја стигаат токму од братска и пријателска Србија и токму ќе ги покријат сите здравствени работници, лекари, медицински сестри, сите што работат во ковид центрите ширум Северна Македонија. И ова е искрен чин на пријателство. Знаете дека границите помеѓу нас се отворени поради иницијативата која што постои овде во Западен Балкан за зголемување и унапредување на регионалната соработка, или некои ја викат мини Шенген, или без разлика како да ја нарекуваме, но тоа е навистина израз на соработка и пријателство. На 24-ти со претседателот Вучиќ и премиерот Рама ќе потпишеме договори и меморандуми во повеќе области на меѓусебно помагање и нашата соработка расте. Тоа треба да го знаат и македонскиот и српскиот народ, затоа што работиме за да биде подобро за двата народа.